И време е за последниот разговор и последната наша утринска гостинка, особено битен за сите вие кои што сте се запознале со спондилозата и така фино си другарувате и учите да живеете со спондилозата. Голем поздрав до нашата гостинка Елица Стојановска, специјалист, физиотерапевт. Оли, до тебе поздрав и верувам дека овие следни минути ќе бидат многу важни за поголемиот дел од нашата публика. Постојано насочуваме, претендираме за здрав начин на живот, а едно од состојбите која што се јавува и кај вработените, и кај младите, и кај повозрастните е токму спондилозата или дегенеративно заболување на рбетот, па токму затоа денес во студиото ја поканивме специјалист, физиотерапевт Елица Стојановска, која што е собственик на Ива Беланова центарот за физикална терапија и ќе ни ги каже сите оние симптоми, но и превентивни мерки кои што треба да ги превземеме за да не дојде до ситуација да имаме налагодност и неубаво чувство. Добро утро, докторке. Добро утро и од мене. Драго ми е што ме поканивте и денеска што сум дел од вашата програма и ќе имаме можност да позборуваме за една тема што е една од најзасегнатите состојби, спондилозата. Така, кажав во најавата, тоа е дегенеративно нарушување и заболување на рбетот, кое што се јавува кај буквално и младите, не е само веќе кај повозрастните. Што е всушност спондилозата и зошто се јавува? Спондилозата е дегенеративен процес на рбетниот столб, кој што ги опфаќа прашлените, дисковите и малите зглобови. Најчесто се јавува како резултат на старење, долгогодишни микротрауми, наследни фактори исто така, хронично преоптоварување и лоша постура. Но сега со развојот на технологијата постојано сме во канцелариите покрај компјутер, намалена физичка активност, дали тоа може да влие врз појава на спондилозата, бидејќи веќе забележуваме и кај најмалите, односно кај деца во основно училиште дека има спондилоза? Така е, значи, за жал, денеска има све помлади и помлади. Промените најчесто настануваат од 30 до 35 годишна возраст, меѓутоа големо е факторите дека се јавува кај све помлади и помлади. Тоа е све заради долгата седечка работа, работата пред компјутер, недоволната физичка активност, спортските преоптоварувања исто така. А како може да забележиме и да знаеме дека веќе се појавила спондилозата кај човекот? Најголемите симптоми се силна или тапа болка во вратната или лумбалната мускулатура, проследена со вкочанетост, ограничени движења, главоболки, вртоглавици, трнење на прстите на рацете доколку нели е вратна спондилоза, зуење во ушите, ограничени движења исто така. Така. Не знаев дека изуење во ушите може да биде состојба која што настанува поради спондилозата. Да, тоа е една Тинитис, така? Да, тоа е една од најчестите симптоми кога кај пациент на пример ќе се појави зуење во ушите, никој не го поврзува со вратниот дел, меѓутоа една од најчестите симптоми е зуењето во ушите. Личен пример на моја пријателка имам која што има таков тинитис и која што ги помина буквално сите доктори со компјутери, со магнети, не е најдена причината. Очигледно е дека на крај да заврши на физикална терапија. Така, дали со физикална терапија може да се реши таа состојба? Спондилозата секако. Значи, и зуењето во ушите секако, да. Значи, третирањето на спондилозата е со физикални процедури. Ние имаме, например, во нашиот центар многу помодерни физикални процедури, како што се текар терапијата, електротерапијата, високо и ниско интензивен лазер, ултразвук, супериндуктивен систем, шоквейв, спинална декомпресија. Меѓутоа, најголем акцент јас би ставила на текар терапијата. Тоа се високофреквентни бранови кои што продираат многу подлабински за регенерација на ткивото и нервот внатре.
се работи со две сонди кои што спуштаат топлина, каде што всушност преку топлината се пренесуваат длабински внатре во ткивото. Доброто е во текарот што се применува и во акутна состојба и промените кон подобро се забележуваат веднаш во првите третмани. Значи во првите 3 третмани веќе пациентот чувствува подобрување. Кинезитерапијата е исто тука доста важна, меѓутоа се применува веднаш по завршувањето на физикалната терапија се применуваат вежби се со цел за зајакнување на таа вратна или лумбална мускулатура. Ова зборуваме за третирањето кај спондилозата. Кај спондилозата, да, каде што вртоглавиците се едни од симптомите на спондилозата. Така, меѓутоа спондилозата е состојба која што го опфаќа ребетот и го опфаќа вратот, лумбалниот дел, буквално целиот горен дел од трупот. Најзасегнати се вратниот дел и лумбалниот дел. Вратниот дел заради седечката позиција, долгото стоење во една иста позиција, телефоните исто така допринесуваат, стресот исто така најмногу се манифестира. И стресот влијае. Стресот секако. Лумбалниот дел е најоптоварувачкиот сегмент засегнат, додека торакалниот дел е најмалку зафатен. Како се поставува диагнозата? Како точно знаете дека станува збор за спондилоза? Првично се прави клинички наод, клиничка слика, каде што докторот прави целосна анамнеза на пациентот. Потоа се прави рентген диагностика, каде што се гледаат коскените промени. Потоа магнетна снимка, каде што се гледаат, најдобро се гледаат мекоткивните структури и компјутерска томографија, доколку е потребно. Значи, за да се одреди конкретно диагнозата на спондилоза, значи тоа е комбинација од клиничка слика на пациентот и рентген или магнетна слика. Вашето искуство што кажува? Има голема бројка на пациенти со ваква состојба на спондилоза и споминавте дека имате современи методи во вашиот центар за физикална терапија. Кои се применуваат најчесто? Најчесто, како што напоменав, се применува текар терапијата. Значи, текар терапијата е една од најсовремените методи конкретно за спондилозата, меѓутоа тука не можам да го изоставам и супериндуктивниот систем, како и спиналната декомпресија. Дали болката по завршената физикална терапија исчезнува и дали пак ќе се јави и на колку време треба да очекуваме? Дали треба редовно да одиме на физикална? На колку време се оди? Во голем случај, значи со правилен третман и активен пристап, болката значително се намалува или исчезнува, меѓутоа тие дегенеративни промени се трајни. Тие може да се контролираат, но не и да исчезнат. Физикалната терапија се применува на секои 6 месеци. Значи треба постојано да се контролира за да не се појави во блиска иднина спондилозата. Сите тие симптоми на спондилоза. Дали знаат да имаат искуство нашите и би рекла навика да доаѓаат на физикална терапија? Во денешно време можам да кажам дека да. Значи, луѓето се доволно свесни дека треба да применуваат физикална на секои 6 месеци, меѓутоа не само физикална. Значи, тие треба да бидат физички активни, да применуваат вежби, се со цел да ја зајакнат таа вратна и лумбална мускулатура, за да може да го издржат секојдневието со кое што се соочуваат. Откако ќе завршат физикалната терапија кај вас пациентите, им давате соодветни вежби според состојбата што треба да ја прават? Така е, да. По завршувањето на физикалната терапија ние им даваме вежби кои што тие ќе ги применуваат дали во домашни услови или ќе посетат некој пилатес или јога центар. Меѓутоа, првично се прават вежби за стречинг вежби, потоа вежби за правилна постура, вежби за зајакнување на мускулатурата, пешачењето е исто така доста важно, пливањето, вежби кои што треба да се избегнуваат и треба да го знаат пациентите се вежбите со тежина и вежбите со преоптоварените вежби, предолгото пешачење и наглите ротации. Сите ние сме во оној вртлок од обврски, внесени и сме постојано 8 часа пред компјутер, па и дома едно станување со телефонот и сакале не сакале и свесно и несвесно си правиме проблем на нашиот организам, на нашето тело. Како треба да, кога веќе седиме, како треба да го поставиме телото, состојбата на држење, на колку време треба да правиме пауза од работењето?
Значи телото секогаш треба да биде во исправена нели положба. Така Како е. што сега седиме. Така е, да. Треба на секоја седачка работа да се наоѓаме причина, барем на секои 30 минути да стануваме, да ја промениме таа позиција. Треба секојдневно да правиме стречинг вежби за истегнување и барем 3 до 4 пати неделно нели да посетуваме јога или пилатес центар за зајакнување на таа вратна мускулатура. Во моментов што го гледаме на екранот е дел од терапиите што кај вас се извршуваат? Да, тоа е веќе сосема поразлична метода и тема од што ние зборуваме. Првично беше шок вейв на стапало, а ова е спинална декомпресија на вратниот дел, каде што исто така може да се преминува и ки спондилозата. Колку терапии треба вакви да се направат за да пациентот може да кажеме дека ги заокружил етапите за да има подобрување? Бројот на терапија е различен во зависност од методата на примена. Значи, бројот е од 8 до 12. Значи, колку зависи од методата на примена, толку зависи дали пациентот е во акутна или хронична состојба. Не може директно пациентот да замине на физикална. Најнапред треба да се јави, нели, прво кај матичен, па да направи некои испитувања на неврохирург, така, на ортопед, па за да стигне кај вас. Треба таа или колку време треба од чувствувањето на првите симптоми па за да се јави кај вас? Штом пациентот почувствува болка, значи симптоми кон главоболки, вртоглавици, вкочанетост, треба да се јави кај специјалист физијатар. Доколку пациентот има коскини патологии, тогаш треба да се јави на ортопед. А доколку има невролошки испати, во смисла чувствува голема слабост во рака, нога, тогаш веќе треба да се јави на неврохирург. Така, дали превенцијата може, ние и пред малку со докторката педијатар, доктор Кети Ставрич, зборувавме дека превенцијата е најважна нели состојба која што можеме сите ние да си ја направиме, да не дојде до состојба да се дојде нели на физикална терапија, дали може да го стопира или да го забави развојот на одредена состојба, па и на спондилозата? Секако, со правилен избор на вежби, под надзор секако првично, а потоа нели пациентот кој ќе почне да се ги прави сите тие вежби правилно и долготрајно, посетува исто физикална терапија на секои 6 месеци, значи сметам дека ќе има многу подобрување во однос на намалување на симптомите на спондилозата. А што ако не се јави, да речеме, на 6 месеци, може порано да започнат симптомите? Да, може многу порано да започнат и да се влошат симптомите. И тогаш веќе, кога е многу акутно, тогаш физикалната терапија ќе се одложи, можеби треба да оди на неврохирург. Може да се усложни. Може да се усложни и да заврши со хируршки зафат. Така. Значи, ако денес се јави некој пациент, треба да знае дека следната година во јуни треба да дојде на нови третмани за да се превенира онаа посложена состојба. Така. И секогаш да речем на секои 6 месеци физикалната терапија се разликува од една од друга. Значи не само што зависи од самата рентген или магнетна снимка, тука многу зависи и моменталната состојба на пациентот. Ако тој во меѓувреме прави вежби, прави медицински масажи исто од време на време, морам да ги споменам дека и тие се исто доста важни. Значи сметам дека секоја наредна физикална терапија ќе му биде во многу по-облажена форма. Колку ви бил најмладиот, а колку највозрастниот пациент? Имате нека таква? Да, значи најмладиот 20 години, а најстариот 80. Па не е тоа толку страшно. Јас мислев и помали дечиња. Па помалите дечиња повеќе имаат проблем со онаа сколиотично, кифотично држење него со спондилозата. И тука може исто физикалната терапија да делува. Да, значи кога е со она сколиотично и кифотично држење, тогаш веќе не правиме физикална терапија со електротерапија, физикална терапија со зрачење, туку повеќе се насочуваме кон кинезитерапија, значи вежби за правилен раст и развој на детето. Кинезотерапија всушност е вежби во сопствена, нели, средина и многу пешачење. Тоа е кинезотерапија. Да, кинези на грчки значи движење, од таму потекнува изборот кинезотерапија. Тоа се вежби, индивидуални вежби во зависност нели од потребите на пациентот, затоа што секое држење на телото, значи е индивидуално и вежбите се различни. Така. Дали се јавиле кај вас
пациенти кои што од неправилни вежби во теретана, во фитнес центри направиле некој проблем на рамењата, на рбетот. Да, значи све почесто имаме и такви пациенти, затоа секогаш кажувам дека првично вежбите треба да се изведуваат под надзор, значи не може да идеш во теретана, а имаш веќе проблем и да си правиш вежби на своја рака. Значи треба да имаш вежби посочени од твојот специјалист, а потоа нели кога ќе ти се подобри состојбата, значи пак треба да идеш нели пилатес, аеробик, дури и во фитнес клуб да имаш фитнес тренер. А кои се грешките што најчесто ги правиме, без стручна помош, самите што си грешиме пред да дојдеме на физикална терапија? Најголемата грешка кај пациентите е кои што пијат аналгетици во домашни услови на своја рака, го одложуваат одењето на доктор и колку повеќе го одложуваат, толку повеќе станува нели сериозна состојбата и најголемата грешка е кога прават вежби во акутна состојба. Во акутна состојба вежбите се строго забранети, затоа што на тој начин може да се влоши дополнително состојбата. Да премине во хронична? Да. Што мислите дека, како можеме како нација да имаме здрав рбет? Како да го зачуваат здрав рбетот нашите гледачи? Зголемена физичка активност, дефинитивно. Дури и онаа седечка работа, нели ние не можеме да ја промениме работата, меѓутоа можеме да го промениме стилот на живот. Значи, како што напоменав и претходно, на секои 30 минути си наоѓаме причина да станеме. Пешачење, пливање исто така и задолжително вежби. А дали... И посета на физикална терапија на секои 6 месеци. Дали се препорачливи оние масажи? Не знам кај вас дали ги прават тие масажи? Да, ги правиме. Медицинските масажи исто играат голема улога. Тука се зголемува циркулацијата, се намалува спазамот на мускулатурата. Значи, медицинската масажа е многу подобра од релакс масажата. Применуваме и спортски масажи, меѓутоа тоа е повеќе за спортисти. Доаѓаат спортисти кај вас? Да. Медицинската масажа треба да се применува, значи секако нормално е барам еднаш неделно, меѓутоа она најдобро медицински е барам еднаш на 3 недели, чисто нели превентивно за да може да се одржува самиот рбет. Кои се најчестите причини зошто не доаѓаат на физикална терапија кога имаме одличен центар кај вас? Зошто дали има навика народот да оди на физикална како одржување на здравието и подобрување? Мислам дека веќе почува да се свестува народот за дека треба да се превенира со физикална терапија. Да, значи покрај физикалната терапија, значи гледам дека веќе почуваат да пијат и многу витамини за потхранување на нервот, за опуштање на мускулатурата. Тоа е исто доста важно и сметам дека веќе се развива свеста кај народот дека треба да посетуваат физикална терапија и покрај тоа, значи веќе почнуваат и со физички активности. А им давате соодветен начин на исхрана додека одат на физикална, пиење на суплементи, колаген, споменавте? Да, значи начинот на исхрана не е наш домен, меѓутоа ги насочуваме да внимаваат на телесната тежина, затоа што и телесната тежина исто така има големо влијание во однос на спондилозата. Што значи конкретно за спондилозата зголемена тежина? Се зголемуваат и симптомите, тегобите исто така. Го отежнуваат движењето. Значи треба да се внимава на се буквално, буквално на све, така е. Ситница. Да. Така, значи да сумираме, најважно е да ги препознаеме симптомите и да се јавиме на доктор, да направиме рентген. Симптомите на спондилоза се вкочането, стрнење на прстите, така? Така е, главоболки, вртоглавици, зуење во ушите, ограничени движења доколку е лумбална, ограничени движења и во вратниот дел, значи се случува буквално пациентот да се многу ограничени движењата во вратниот дел и тогаш како што напоменав дека имаме терапија која ќе се применува и во акутна состојба и тогаш веднаш почнуваме со физикална терапија. Ова е најчеста состојба поради која што се јавуваат или за сега да, значи спондилозата и лумбоишиалгията се едни од најзасегнатите состојби. Која што со правилни вежби кај вас и третирање може да се правилни вежби, редовна физикална терапија, зголемена физичка активност. Многу е важно пациентот да ги слуша советите на докторот. Така, каде се наоѓате, само што да кажеме? Во Ново Лисиче, веднаш позади Лиса, позади ПСС, што е за технички преглед на возила.
Така, ви благодарам. Верувам дека голем број од гледачите веќе им е јасно, ако чувствуваат некакви симптоми, може да ве побараат и да имаме што е можно поздрава нација. Секако, ви благодарам и вам на гостување.